Општина Кочани започнува со спроведувањето на дезинсекција против комарците. За во петок е најавено да се спроведе првата терористичка одземна дезинсекција во која ќе биде опфатена површина од 300 хектари, и тоа на територијата на централното градско подрачје и низинските населени места Тракање, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Прибачево и Оризари. Ова е континуирано вршење на, нели, дезинсекција на комарци, кои со години се презема во општина и претставува дел од нашата програма за заштита, односно дезинсекција и дератизација. Пожелно е, ако го слушнат возилото, да, нели, ги затворат прозорците и евентуално, ако се наоѓат на отворен простор, да се поместат од третирањето на, односно од облакот на самото возило. Се работи со обични возила кои имаат свои атомизери, односно распрскувачи, и ќе третираат со средство аквакотрин. Значи, ова е широкопојасен инсектицид, кој и до сега се користеше за вакви цели. За годинава планирано е да се спроведат неколку третирања, меѓу кои и авионско третирање против комарци. Оваа година имаме некаде околу третирање терестичко 1200 хектари и некаде околу 3200 хектари авионски. Овие површини ќе бидат третирани во неколку наврати, така да нема одеднаш, бидејќи, знаете, сепак ова се инсекти кои имаат релативно краток период на развој, така да на секои дваесетина до месец дена вршиме третирање. Третирањето ќе се изврши во периодот од 20 до 3 часот, а ќе го спроведат стручни екипи од Центарот за јавно здравје од Битола. Од Општина Кочани апелираат во тој период граѓаните кои одгледуваат пчели да ги превземат потребните заштитни мерки време и по третирањето на подрачјето. Во случај на неповолни временски услови, третирањето ќе биде одложено за наредниот ден.